Сериозен пропуст кој не смел да се случи, вака дел од економистите го коментираат неуспешното издавање на евроврзницата поради тоа што министерот за правда Тупанчевски не ставил потпис на неопходното правно мислење. Сега целата постапка ќе треба да се повтори, откако ќе биде изгласан новиот состав на владата. И од Министерството за финансии потврдуваат дека за финализирањето ќе се чека потпис од новиот министер за правда. Од правда пак појаснуваат дека Тупанчевски не се потпишал затоа што во понеделникот била констатирана неговата оставка, а барањето од финансии стигнало вчера. Професорот Зоран Ивановски смета дека на овој начин се праќа лош сигнал кон инвеститорите и следната евроврзница ќе не чини многу поскапо, а државата ќе се соочи со дополнителни трошоци. Имаме сериозен пропуст во процедурата за издавање кој не е смел да се случи. Отука за ова немам што да кажам, сметам дека нема многу оправдувања. Дали се од политички или други причини, како и да е, издавачот направи голема грешка, која сепак ќе мора ние како држава да ја плати. Финансиските пазари се прилично осетливи и реагираат на истите, така да може да имаат проценка за поголема ризичност веќе на издавачот. Реагира и од опозицијската ВМРО-ДПМН. Според нив со откажувањето на евроврзницата е срушен угледот на земјата. Владата на СДСМ и ДУИ на Македонија го приреди најголемото понижување и срам на меѓународните финансиски пазари. Откажа на евроврзницата на износ од 600 милиони евра со причина која е неразбирлива за финансискиот свет. Зошто министерот за правда не ги подпишал документите поради кои се откажа евроврзницата? Дали тој има некакви информации дека парите ќе бидат злоупотребени, или пак причината е лична одмазда заради неговата промена? Финансии минатата недела издаде евроврзница тешка 600 милиони евра, за која доби камата од 6,5% и рок на отплата 4 години. Со неа треба да се враќаат стари долгови.